слава на братя и сестри, преподавана историята, преподавана името и знамето, като разпомните пиратието, но не сме кой да ни спърка отома до видене. Нема да си обиди, нема да си спекуваме, не речи се да се полиме на натаране на пратините наши. Нема да послушиме ни цела, празната наша ще найдине, ака или така порано или по-късно. Нема за стануване, вода тръгна, ние сме сега една голема река. Голема река се пресне и бил. Ова е само почеток опит, опит не е крајот на наша битка. Првте пати опит, Боже зови Дебрса, па зови Ѓорѓе Петро здравије. И зови цела Македонија, имаме поддршка од браќата наши и сестри од дијаспората. И поза наша да освободиме Македонија, наша ќе знаме да може да го веем покрај сите други знаме да се вие. Ако може да пија да ги намините знаме да се вие, ние да не можеме наше да го веем. На Ивалото знаме на светот ги имаме, дошто да не го веем вие. Кога може да пија?